От 297 случаи кои ги собраа членовите на работните групи, само 15 наши соговорници сакале или се согласиле нивните податоци да бидат јавни. Ова меѓу останатото зборува за силно распространет страф кај граѓанките и граѓаните да проговорат за своите проблеми со дискриминацијата и кршењето на човековите права. Овој извештај ќе им биде предаден на политичките структури и тоа на сите пратеници, кои се уште се пратеници, ќе бидат предадени до владата, до председателот, до народниот правобранител, секако до медиумите и до другите раководители кои се во политичките партии, кои сега наскоро ќе се тркаат, односно веќе се тркаат за новата власт. Ги поканивме денеска да дојдат, но со исклучок на еден или двајца, не гледам ни еден од нив да дојде лично да го земе извештајот за состојбата на човековите права, што веднаш ни укажува за тоа колкав е интересот на политичките структури за тоа што и како мислат граѓаните за ова, за човековите права. Обста е констатацијата дека состојбата на човековите права и слободи во Република Македонија е многу лоша. Дискриминацијата и кршењето на човековите права и слободи се масовни и се присутни во сите сфери. Имаме неколку препораки, меѓу кои одговорните ресори во владата, како и институциите на локално ниво, треба да преземат итни чекори за подобрување на овие состојби преку доследно спроведување на законите, ништо друго. Воедно, треба да ги зајакнат механизмите за внатрешна контрола и почитување на стандардите во полза на граѓаните кои нив ги бираат, односно ги платјаат. Мора час поскоро да се изврши тотална деполитизација на системот, односно институциите да станат сервис на сите граѓанки и граѓани подеднакво. Медиумите се подсилна контрола на структурите на моќ во државата, слободите на изразувањето и медиумските слободи се од извонредно значење за демократијата во државата и секако за состојбата на човековите права. Затоа медиумите мора да се ослободат од политичкото влијание и контрола, а на новинарите да им се обезбеди непречено да ја вршат својата работа според професионалните стандарди и етиката. Тоа ќе придонесе кон јакнење на јавната свест за човековите права и кон транспарентност на институциите. Економските и социјалните права на сите граѓанки и граѓани не смеја да се жртвуваат по никоја цена, туку мора да се почитуваат во целост и безусловно. Република Македонија на крајот мора да се тргне од листата на земји во светот кои имаат политички затвореници. Владењето на правото мора да се воспостави како принцип во вистинска смисла на зборот.